Каматните стапки на банкарските кредити во Северна Македонија во споредба со земјите од ЕУ се уште многу повисоки покрај ниското ниво на економска моќ во земјава, сметаат експерти. Наспроти ова, каматите на штедните влогови се незначителни, а цекот од таквата ситуација ја плаќаат граѓаните, вели Таки Фити, универзитетски професор и претседател на МАНО. Заради тој ризик и несоодветни инвестициски, како да кажам, програми што ги нудат предпријатијата, банкиве комерцијални уште позајмуваат со релативно високи каматни стапки, 6, 7%, 8%. Тоа се многу високи, за разлика од она што се случува надвор. Политичката нестабилност, односно политичкиот ризик, но и корупцијските афери за професорот Фити се едни од причините за тоа, но има и други, додава тој. Ризиците се уште големи, инвеститорите тоа го следат, иако кредитниот рейтинг на земјата во последниве години веќе е подобрен, но и самиот фиксен девизен курс, тоа е сложен механизам, ги држи каматните стапки на релативно високо ниво. И за професорот Владимир Филиповски фактори за тоа има повеќе. Речеме, еден од факторите е сепак онај така наречен ризик на земјата или country risk, кој што секогаш е во пресметките на ризиците кои што треба да се вклучат при одредување на каматните стапки. Исто така и едноставно понудата на штедење, на капитал, на македонскиот пазар на капитал е, да речеме, помала во однос на она што би биле потребите за еден забрзан економски раст. И во таа смисла таквата ситуација на побарувачката и понудата генерира на некој начин малку повисоки каматни стапки. Филиповски вели дека сите фактори кои би ги намалиле ризиците за инвестирање во реалниот и финансискиот сектор би придонеле за намалување на каматните стапки. Покрај макроекономски и микроекономски, тие фактори вели се и од политичка природа. Според поратоците на Централната банка, граѓаните на банките вкупно им должат 2,3 милиарди евра. Според некои анализи на крајот од 2017 година, 22,8% од БДП бил вкупниот долг на семејствата кон банките во земјава. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.